Ќе почнеме со она што беше денеска најактуелно, а тоа е блокадата на Собранието на Република Македонија. Денеска синдикатите протестираа практично и ги блокираа сите влезови на Собранието на Република Македонија, со тоа што пратениците беа приморани да дојдат пеш на работното место. Символиката на Трендафилов и на ССМ беше во тоа дека треба да видат како живее обичниот работник, да одат пешки на работа, да видат како е без скапите автомобили, како е без патни трошоци, така натаму. Значи имаше голема символика, но за жал морам да забележам дека се повторува онаа слика која што ја гледаме низ годините во Македонија, а тоа е недоволна поддршка на одредена група на луѓе кои што сакаат навистина нешто да променат на подобро и да направат да биде добро за сите. Значи, едва имаше, мислам дека 50-тина луѓе кои што ги блокираа двете главни улици кои што водат кон собранието. Иако морам да кажам дека на социјалните мрежи Трендафилов, објавите на ССМ и се она што го прави синдикатот имаат огромна поддршка, ама таа поддршка сега за сега ја гледаме само на Facebook. И се додека мислиме дека со лајк на Facebook, коментар на Facebook, не знам, пцуење кон политичарите и така натаму, дека нешто ќе промениме во државата, ќе живееме исто како до сега. Од година во година е се полошо и полошо. Ние не се буниме, ние очигледно не сакаме ништо да промениме на подобро, затоа што тоа не го покажуваме изразувајќи го револтот на улица, со демократски методи и со она што ни го дозволува уставот на државата.